Тие се нездрави, што се каже. Ау, не тоа си. Не, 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 како тоа? Со загриженост и одбивност реагираат штипјани за Светскиот ден на трансродните лица. Според повозрасните штипјани, трансродните лица се генерациска појава, која според нив може да предизвика големи проблеми. Децидни се тие дека во нивно време не постоеле вакви лица и дека денеска истите тоа го прават поради тоа што им е овозможено сѐ и се чудат што да измислат. Мнозинството сметаат дека она што им го дал Господ треба да си го задржат и да не бараат, како што вели народната, преку леб погача. Не, не салам речено просто. Како тоа може да биде, разбираш? Не е било никој пат и сега такви појави нечуени, невидени. Не го оправдувам таму, не дозволувам, не го оправдувам, да. Да, не, не, никој пат не е било. За мои години, за мое време тоа не е било. Тие се нездрави, што се каже. Глупост. Штипјани додаваат дека не може да ги разберат трансродните лица и дека доколку се најдат во ситуација некој близок да им каже дека се чувствува како обратниот пол, тие нема никако да го прифатат. Не се слагам со тоа јас. Не, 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 не е тоа правилно, бе. Не, нема логика. Тоа е така. Секогаш е така. Ама тие што сакаат да го променат полот, тоа не е во ред за мене. Нема сигурно да го прифатам. Половина пол, од машко да премине у женско. Ау, не тоа си. Не, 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 како тоа? Ако сакал Господ да даде, ќе даде, сине. Ти да бидеш машко, он да биде женско. Како тоа? Знае се, син. Машко си е машко, женско си е женско, син. Како тоа? Или што го има оно што викат, машко со машко се сака, женско со женско се сака. Тоа не доаѓа у обзир. На времето било ли е така? Кај нашите сограѓани сѐ уште доминираат традиционалните ставови и оваа тема буди силни реакции. Меѓутоа, граѓаните сметаат дека нивните ставови се должат на тоа дека тие се израснати со различни ставови и гледишта, а младите со други.